Тој велешанец, а таа Штипјанка. Пред две години се запознале на концерт и од тогаш се неразделни. Горан Бошковски и Ливанта Дивчова заедно се борат со сите предизвици наметнати од нивниот хендикеп. Ливанта е слепо лице, а Горан со оштетен вид. Бариерата и ѕидот околу нив го срушиле, па сега еден со друг ги надополнуваат своите недостатоци. Патеката покрај река Брегалница има омиленото место, бидејќи таму лесно може да се движат. Објаснува оваа симпатична двојга која денес со останатите членови од Сдруженијето на слепи лица во Штип го одбележа 15. октомври, меѓународниот ден на Белиот стап. На патеката ние се движиме, ние како дома, ние секој ден си се движиме како втор дом и убаво е направено. Но меѓу тоа, еве по тротуарите на некои места има паркирани возила. Тоа е проблем. Среќа сеа шо си пронајдов пријател што живее со мене и што еве се движиме и се некако животот почнува да ми се нормализира. И двајцата се приматели на додаток. Горан е корисник и на семејна пензија. Ливанта претходно работела, но и недостасуваат 5 години пензиски стаж. Има завршено средно училиште за физиотерапевт во Белград. Разочарани се, бидејќи не само што се заборавени од институциите, туку и од тоа што системот не им дозволува во целост да се докажат. Оваа држава мене потполно, например, не ми овозможи да се вработам, да докажам она што го имам постигнато. Иако сум дома потполно самоставна, например, во светоа не може никој да ми го земе што ми го дава природата, меѓу тоа казната сум цел живот да бидам дома затворена во 4 ѕида без работа. Еве за време на ковидот јас живеев сам, едноставно никој не ме праша. Родителите ми почина, мајка ми почина 2014, од 2014 живеев сам, никој не ме праша, ми треба ли нешто, како се снови? Инфлацијата го јаде додатокот што лицата со хендикеп го земаат од државата. Средства со кои повеќе не може да се купат, ниту лековите. Па од се штедиме, и од грејење, сега почуваме како поскапе храната и од храна да штедиме. Дури мораме да преминеме и на вегетаријанска исхрана за да преживееме. Сеа не се качува нити нега, нити мобилност. Долга е листата со барања за подостоинствен живот на слепите лица, заклучуваат нашите соговорници. Потребни се законски решенија со кои ќе се поедностави остварувањето на семејна пензија или додаток од државата, вработувања, асистенти во институциите, но инфраструктурни решенија со што ќе им солесни секојдневието на слепите и лицата со оштетен вид.